3 месеци ги чекаме, ја чекаме, го чекаме паричниот надоместок кој што ни беше ветен и на панел дискусијата која што веќе беше одржана на 11 јуни, како и на пресконференцијата на 11 мај која беше одржана пред Министерството за здравство, на која што министерот сам ни вети дека и специализантите од овој конкурс од оваа година, од јануари оваа година, ќе добиваат паричен надоместок исто како специализантите од претходните години. Младите не сакаат да ја напуштат државата и младите лекари не бегаат од државата, тие се едноставно принудени да си одат.